Ни на небо, ни на земја. Околу 1000 македонци кои живеат и работат во Малта не можат да го решат својот статус и да ги продолжат работните дозволи поради истечени патни исправи. Светската пандемија велат дека ги спречила да патуваат до Македонија за да ги обноват пасошите и ако имале закажани термини за тоа, а на тој начин се доведени во опасност не само да ги изгубат дозволите за работа, туку и да ја напуштат државата без можност за враќање. Бараат од надлежните во Македонија да им издадат писмо со кое ќе им биде продолжен рокот на трајање на пасошите до крајот на годинава, со надеж дека до тогаш ќе паднат бариерите за патување на Европската унија, а тие ќе успеат да дојдат во земјава. Такво писмо од македонската амбасада во Рим до малтешката влада било испратено во мај за време на вонредната состојба, со што им била продолжена важноста на патните исправи до 31 јули. Од тогаш стотици нашинци, како што велат, се без решен статус. Проблемот е уште поголем, затоа што голем дел од нас смо дека со нашите семејства, некои од нас и зависат, да речеме, моето семејство е се на мене и на мојата лична, на мојата работна дозвола и дозвола за престој, не се во можност да ги извадат личните карти за нив, ниту да остварат било какво право, основно право, кирка ми не можам да ја запишем во училиште, затоа што нема лична карта. Она што го бараме е повторно да го издадат истото писмо, бидејќи тоа писмо за многумина од нас што смо овде заврши работа. Значи да го издадат барем со важност до 31 декември. Блажевска додава дека го преполниле сандачето на неколку македонски институции, од МНР, МВР до шефот на државата Пендаровски, но се завршувало безуспешно. Од Вила Водно за Канал 5 велат дека се запознаени со случајот и работат во координација со Министерството за надворешни работи за да се најде решение. Од МНР пак велат дека акциониот план за сликање за пасоши на македонската диаспора е во прекин, а тие прават максимални напори да изнедат решение, но додаваат дека се чека формирањето на владата. Министерството за надворешни работи е во исчекување на формирање на новата влада за да поднесе барање за промена на акциониот план со што би се внела Малта на списокот на држави за сликање за пасош. Министерството за надворешни работи во соработка со надлежните институции прави максимални напори за изнаоѓање можни решенија во најскоро време и да излезе во пресред на барањата на македонските државјани, велат од МНР. Блажевска пак вели дека во текот на неколку месечата комуникација со властите во земјава го добиле истиот одговор, односно дека се чека формирањето на новата влада, а од амбасадата во Рим им биле дадени две опции за кои вели дека се невозможни. Одговор нема дека чека да се формира влада, меѓутоа влада, техничка влада во моментов има. А Министерството за надворешни работи без оглед дали има или нема назначено министер, мислам дека треба да продолжи да врши својата работа и својата функција. И тоа истото писмо повторно да го издаде со понов датум и да го достави до надлежните во Малта, мислам. Не бараме ништо неразумно. Оно што го добив од амбасадата во Рим ме упатуваат дајте ни информации и документи за да можеме евентуално да ве ставиме во процес на чекање за издавање на нов документ, односно да ве ставиме на листа на чекање кој би траел 6 месеци, што е надвор од било која опција, или да дојдете во Република Македонија, што е повторно надвор од било која опција. Со оглед на моменталната епидемиолошка слика, Блажевска вели дека дури и да се кренат бариерите за патување, проблем би било воопшто да дојдат до Македонија бидејќи ќе мора да останат во карантин во земјава, но и во Малта, поради што можат да ги загубат своите работни места. Проценките се дека во островската земја има околу 15.000 македонски државјани. Се обидовме, но не успеавме да добиеме став од министерот Димитров, кој се уште е шеф на дипломатијата, за тоа зошто МНР, речи си, еден месец не успеа да го продолжи рокот на важење на истечените патни исправи. По отчаените апели на нашинците до нашата редакција, Канал 5 очекува МНР и председателот Пендаровски уште денеска да се заложат да ја продолжат важноста на пасошите, постапка која технички би трајала само неколку минути.